Поздрав до слушателите на Денес сме со емисијата Шах со Љубиша Андоновски и имам посебно задоволство во нашето студио да ги имаме денес младите шампиони на Македонија, помалиот од двајцата млади, Калин Андреј, шампион на Македонија до 12 години, и Антон Златков, шампион на Македонија до 14 години. Ова е прва таква емисија во која што имаме гости, и тоа не обични гости, туку шампиони. Имам доста прашања за нив двајца, ќе разговараме полека, спокојно, на шаховски теми. Мислам дека обајцата има одредена предност на ова првенство на Македонија, не толку и не само заради својата шаховска сила, туку затоа што дојдоа наиграни, претходно играа на втората лига, каде што беа дел од шампионската екипа практично, што го освои убедливо првото место, каде што беа убедливо, посебно убедливи во разигрувањето, победувајќи со 4,5, односно со 4:2 во финалето. До мене, од мојата десна страна е 11-годишниот Андреј Калин, по втор пат шампион на Македонија. Да. Прво ќе те прашам како беше турнирот. Значи, таму кај тебе имаше добра конкуренција. Возбудливо беше од почеток до крај. Не, од тебе ти. Па да, од почеток до крај имаше конкуренција сепак, но јас цело време си водев, бев прв на табелата, после секоја кола. Мислам, добро беше првенството, имаше многу конкуренција, многу деца што играа шах. Имаше релативно не толку лесни партии, тешки беа. Првата важна партија ми беше со вториот на старната табела, по име Цветковски Ѓорги. Таа беше релативно тешка партија, не беше лесно да се победи. Требаше многу да се мисли, многу потези барање, многу напор да се вложи во партијата. Е, добро, токму таа партија и ќе ја прокоментираме после. Со оглед на тоа дека практично одлучуваше за првото место, иако играно во второто коло, токму, нели, пола поен беше разликата на крај. Да. Да, продолжи си. Па, во средината на турнирот, мислам, партиите ги завршував релативно со победи и само во средината на турнирот само победував, а на крајот некој реми направив. Мислам да си го осигурам првото место сега. И колку беше конечниот резултат? Колку поени направи, од колку партии? 7,5 од девет партии. Без пораз? Без пораз. Одлично. Но сепак беше тесна трка, затоа што и Ѓорги Цветковски имаше само половина поен помалку. Да, само половина поен помалку. Добро. Значи, во продолжение предлагам да ја видиме таа интересна партија од второто коло, таа остра партија, а потоа ќе продолжиме и со една година поголемиот шампион Антон Златков, но веќе шампион неколку години, да? Да, пети пат. Пети пат шампион на Македонија. Да видиме партијата. Партијата помеѓу мене и Цветковски Ѓорги на првенството, на младинското првенство на Македонија до 12 години. Јас играм прв потек Е4, тој одговара со Е5. Коњ Ф3, коњ Ц6 и сега јас одбирам да играм Д4, што влага во шкотска партија или, како што играв јас, ЕД4, ловец Ц4 во шкотски гамбит. Тој игра коњ Ф6, главната варијанта, Е5, Д5, ловец на Б5, скокач на Е4, ова се се главни потези, скокач на Д4, со коњ, ловец Д7, ловец зима на Ц6, Б зима на Ц6, мала рокада. Сега тој игра ловец Ц5, Ф3, скокач Г5, Ф4, скокач Е4, Л3, ловец Б6, сега тука подобар потег е скокач на Ц3, но јас играм скокач на Д2, скокач на Д2, дама на Д2, Ц5. Добро. Е, сега да те прашам. Оваа позиција, многу брзо стигнавме до овој потег, тоа е 14-тиот потег. Дали ти оваа позиција ја имаше подготвувано пред првенството или ја подготвуваше специјално за, да речеме, за Ѓорѓи, кој што на Е4 игра Е5, нели, во еден репертоар? Со други зборови, до каде беше твојата подготовка за оваа партија и точно за оваа варијанта? Па, отприлика до скокач Д2, ама ова не го гледав потегот ловец Б6. И ми се во истото влегува. Ми се скокач Д2, скокач Д2, рокада и коњ Б3, ама не беше така. Не стигна тоа да го направиш при овој редослед. И сега позицијата прилично се заостри. Да, сега е подинамично. Добро. Сега И сега ти тука? Имам неколку потега. Коњ Ф3, коњ Б3, коњ Е2. Јас се одлучив за коњ Е2, бидејќи на коњ Б3 тој коњ некако во аут е. А на коњ Ф3 мислев Д4 и на ловец Ф2, не, мислам, не видов некоја поконкретна идеја, а со коњ Е2 сакав да го свртам коњот на Г3, па на Е4. А тоа одиграв коњ Е2. Да, но ова е првата критична позиција и сега, ако, да речеме, погледаме во базата, ќе видиме дека оваа позиција токму вака, дека главен експерт за белите фигури е Гаваин Џонс, шампионот на Англија, мислам за минатата година, кој што точно оваа линија игра и он во оваа позиција каде што се можни сите отстапувања со коњот, што ќе каже на Б3, на Ф3, на Е2, го бира токму потегот коњ Ф3. И коњот доаѓа на Ф3 затоа што главната сила на црната позиција е практично силниот белополен ловец, кој што ќе дојде многу брзо на Ц6, а пешакот од Д5 ќе дојде со темпо на Д4, напаѓајќи го црнополниот ловец на белиот. И тој коњ на Ф3 добро ќе стои за да ја заштити таа дијагонала, ранлива дијагонала за белиот, долгата дијагонала А8 Х1. И ќе се води главно позициона борба. Од друга страна, ловецот кој што ќе биде на Ф2 ќе дојде на Х4 да му оневозможи на црниот да направи голема рокада. Да. И поинаков е карактерот на борбата. Поинаков е карактерот на борбата. После ловец Х4, дама Д7, Ф5, доволно е остра, но вака белиот е побезбеден. Кога е коњот на Ф3 е побезбеден и објективно е тоа подобар потег. Да. И сепак ние треба да учиме и од најјаките, а Гаваин Џонс е и многу остар играч, но се разбира и многу силен, за да бидеш првак на Големото кралство, мораш да си многу силен. И по неговите партии може да се види оваа позиција како треба да се игра, затоа што е многу чувствителна. И тука, како ќе оди партијата, ќе видиме, вредноста на секој потег е многу висока. И со еден неточен потег позицијата може диаметрално да има поинаква оценка. Добро, по коњ Е2. Коњ Е2, Д4, ловец на Ф2, ловец на Ц6. Ете, ловецот дојде на таа опасна дијагонала и црниот веќе и речиси подготвен за батерија со дама Д5. Да, да. Сега има Ф5 и потег Ц4. Е, сега, да. Сега ти колку, мене ме интересира, да речеме, ова е навистина критична позиција. Колку време ти тука размислуваш? Па, јас мислев тука Ф5 потегот, мислам, не го разгледував Ц4, бидејќи мислев има слободно пионче Д4. Сега јас исто сум забележал дека кај младите шахисти тие многу повеќе си го следат својот план и тоа што тие сакаат да направат, а помалку внимаваат на тоа што сака противникот да направи. Значи, ние први, ако ја наметнеме нашата волја или нашиот напад, нашата иницијатива, нашиот план, често пати, значи, се потценуваат потезите на противникот или заканите на противникот. Тоа е типично, значи, за младоста, но тоа со текот на времето и на искуството се разбира дека тоа се отстранува. Па не, јас мислев Е5 и на дама Д5 скокач Ф4, што Скокач Ф4, ама дамата доаѓа на Е4 и сега виси пешакот на Ф5 и тој коњ на Ф4 е малку лабав, не е тој на Ф4 толку стабилен, да? па така и течеше. Да, а затоа беше C4 потребен потег. Тука да го земе полето D5 на дамата, не? И сега ако DC, тогаш менуваме дами и LC3, сѐ е во ред со белата позиција. Но вака после F5 може да биде опасно. Е, сега интересно што овој H6 потег исто така и Стокфиш го одобрува. И можеби дека и прва опција тоа, може да каже дека твојот противник бил доста подготвен за оваа партија. Затоа што до овде практично не само што нигде не погрешил, туку најдобрите потези што ги покажува и праксата. Значи, тој бил подготвен одлично, 17 потези ти да одиграш по теорија сѐ како што треба. Тоа е добро подготвен противник. Ти можеби не си бил свесен дека овде си малку и на опасна територија, затоа што позицијата е екстремно остра и Сега има F6, дама D3, играм H4 за да спречам дама G5. H4 не е баш најдобар потег, бидејќи си го ослабувам кралот. Така, сега дама D5, скокач F4, дама E4, сега F6, слаб потег. Колку време мислеше на овој потег F6? Оти е многу критично. Доста многу, на 10 минути, ама не. Не можеш да најдеш подобар потег? Да, ама сега може G5 и И сега, ако ти одиграше G5, ти го напаѓа коњот кој што брани мат. Да. И ти го напаѓа коњот. И плюс тоа го напаѓа два пати и со дамата, значи имаш време за топ E1. Практично, место F6 ти мораше да го жртвуваш тој пешак на F5 за да ја отстраниш оваа опасност по долгата дијагонала, нели? Да, сега G6 наместо G5. Сега топ од А на E1, дама F5, F6, сега крал D7, по мене тоа со слаб потег, бидејќи им дава со темпо да влезам на седми ред, топ E7 шах. Крал C8, сега има топ F7 и ловец G3 потег. Топ F7 е интересен потег. Тој јас го одиграв во партијата. Исто така го гледав ловец G3 за да нема нешто по дијагоналата, па да се забранам. Значи одиграв топ F7. Да, профилактика, па степенот на мајсторство често пати е определен на тоа како шахистот успева да го најде тој сооднос помеѓу активни напаѓачки дејства и профилактички. Да. Профилактички мерки. Значи, можеби во оваа позиција пешакот на F7 и не е најважен, но секако дека ловец G3 на топ G8, крал H2 беше полезна профилактика пред да се преземе повторно акција. Да, затоа што ќе кажем, позицијата е повторно многу остра и сѐ зависи на нијанси. Сега крал B7, го носи кралот на сигурно. Да. Сега има пак ловец G3, но има и B4, јас одиграв B4 и почнувам да го напаѓам на кралот. Сакам две линии да отворам. Колку време мислеше за овој B4? Е многу интересен потег и не од чисто шаховски аспект, туку тој ја покажува и твојата желба за победа. Значи, B4 е потег кој што практично ја менува партијата. Долго време тој као напаѓаше и сега одеднаш контранапад. А не, мислам, после B4 јас знаев дека ќе ја победам партијата, бидејќи тој се сцрвени ко пиберка. Така, да, и таа самодоверба и тој психолошки ефект е исто така многу важен, особено кај помладите, кај младите. Добро. B4, тој игра топ од А на D8. Веднаш погрешна реакција, таму мора да земе на B4 за да си го завезе, за да го штити кралот, затоа што тие ловци му го пазат него кралот, а вака ти отвори линија и сега веќе BC5, ловец C5 и сега дама А5, по мене е јак потег, бидејќи топ C7, една закана на ловец B6, дама F5. Да, врзување по пети ред. Врзување по пети ред. И сега тој игра наместо топ C8 и да некако да ја продолжи играта, игра ловец B6, дама F5 и ја преда партијата. Да, ако доколку играше топ C8? Па, доколку би играл топ C8, би рекол, можеби топ B8, B1, мислам. Да, крал А8. Шах и Крал А8, дама А6. Борбата уште продолжува, Да. но белиот има нешто подобри шанси. Има, да, има повеќе шанси за победа. Добро. Браво. Значајна победа. Ете, едно и коментаторско искуство малку. Значи, ние сѐ уште подобро играме шах отколку што коментираме, можеби, во овој миг, ама тоа е и поважно, нели? Добро, благодарам. Благодарам за овој коментар и тебе, Андреј, и на Антон. Навистина едно интересно искуство. Видовме две партии, важни партии, практично, кои што одлучуваа за време на турнирот, кои што беа играни во првото коло кај Антон, односно во второто кај тебе, и кои што имаа, значи, многу важно влијание на натамошниот турнир. Антон, ти се допадна ли партијата од Андреј? Да, ми се допадна, навистина возбудлива партија. Твојот турнир се чини одеше поспокојно. Да, поспокојно беше. Сите седум партии ги победив и сите беа солидни партии, немаше некоја лесна, да кажам. Од друга страна, еве да речеме седум победи од седум партии. Имаше ли послаба позиција воопшто на турнирот? Не сум сигурен за послаба позиција, но мислам дека имаше некои противници им дадов малце шанса за реми, но не ја искористија. Но сепак, значи, не си дошол во опасност да загубиш ниту една партија, да? Мислам, не сум дошол. Тоа покажува квалитет, значи, во својата категорија Антон Златков е убедлив. Инаку, која титула ти е ова, Антон, поред на овие првенства за млади шахисти? За најмлади, би рекол. Па, мислам дека ми е пета титула на државни првенства. Пета титула, значи почна уште кога имаше 8 години, или? Па, така нешто. Така. 8 години. Веќе почна да ги забораваш, ора, кога си почнал, да, тоа. Да. Добро. Колку помогна втората лига? Сепак ти играше на трета табла, трета табла. Јас мислам дека доста многу помогна, поради тоа што се уиграв и немав толку проблеми со времето. Имаше веќе фатено ритам, воигран беше. Да, така. Мозокот работеше шаховски. Да. Сѐ беше во ред. Да. Добро. Која партија ти ќе ни покажеш од тие седум победи, која ќе имаат можност да ја погледаат и да послушаат нашите слушатели? Ќе ви ја покажам партијата од првото коло од државното првенство. Јас сум црни фигури против Павковски Никола, што исто ми беше еден од главните конкуренти. Добро, тогаш да ја видиме таа партија. Е партијата од првото коло од државното првенство. Играм против Павковски Никола со црните фигури. Тој се отвара со потезот Е4. Јас играм Ц5. Коњ Ф3. Д6. Д4. ЦД4. Скокач зима на Д4. Скокач Ф6. Скокач Ц3. А6. Ова е најдор варијантата од познатата сицилијанска одбрана. Сега, тука најчесто има две опции, или ќе игра ловец Е3, или ќе игра ловец Г5, има и нормално други потези. Ловец Е3 е претежно стратегија, но тој се одлучува за подинамичниот потез ловец Г5, Е6, ловец Е2. Најчесто кога играат играчите ловец Г5, играат Ф4 после, за да влагаат во остри варијанти, но ловец Е2 не е нешто лош потез. Ловец Е7, мала рокада, мала рокада. Е, сега, може ли да те прашам нешто само? Да. Наместо мала рокада, да додадам, јас долги години сум играл најдобра варијанта во сицилијанска Со бели или со црни? Со црни, да. И воопшто во сицилијанска одбрана белите многу често ги губеле партиите поради слабоста на Е4 пешакот, а некогаш и на Е5, кога, нели, ќе дојде тој на Е5, кога има измена Д, Ф и така натаму. Значи, поради слабоста на Е4 пешакот. Колку и тоа да изгледа апсурдно. Е, сега, кога белиот игра, да речеме, малку така млак потек, како ловец Е2 и ловец на Г5, некогаш има геометрии, баш на Е4, да. Да. Дали го гледаше потегот коње Е4, да речеме? Моментално не го гледав, но после кога сватив дека имаше тактика, не работеше. Мислам, ќе ви ја покажам точно. Не, во ред е, еве, да речеме, коње Е4, да, коње Е4, ловец Коњ Е4, Л7, коњ Ц3. Да, ловец Д8, коњ Д1, ловец Ц7, или кај ќе оди тој ловец? На Или на Ц7 најверојатно. На Ц7, коњ Б2. Ловец Д6. Ловец Д6 и сега Б5. И сето како ќе излезе таа позиција? Па, црниот го загубил на Д6 ама пешкот, топ Б1 ќе одигра. Топ Б1, коњ Ц4, ловец Ц4. На Б8 виси. И на крај виси на Б8. Да. Така, добро. Тоа, значи, не го пресметав на варијант, на башна позиција. Чисто како мотив, кога е пешекот на Е4, коњот на Ц3, дамата на Д, има некои геометриски мотиви. Да го Значи, покажам треба тоа? да се има во предвид. Не, не мора да се покаже. Долга е варијантата. Ме интересира дали си го гледал. Мала рокада, мала рокада, на мален потез, да. Крал Х1, најверојатно сака Ф4. Се разбира. Б5, идејата ми е Б4, да го Повторно пешекот на Е4, контра играта е против пешекот на Е4. А3, ловец Б7, напаѓа на Е4, ловец Д3, брани на Е4. Сега, мислам дека најверојатно се знаеше како игра коњ, ќе игра Ф4. Ф4 сега игра. Х6, ловец Х4, дама Ц7. И тука можно е да има И тука можно е на ЛХ4, на ловец Х4 да има коњ Е4, да? И тука е можно. И тука е можно. Сега ту игра Ф5. Ја го блокирам центарот со Е5. Коњ на Б3. И сега играм коњ на Б6. Ова ја лично мислам дека ми е грешка, поради тоа што има мотиви да игра коњ на А5 и да ми го земе јакиот ловец, јакиот белополен ловец. Да, Но што тој не го требаше? игра тоа. Мора? Што требаше? Што требаше? Наместо коњ Б6? Да. Па не знам, можда да го тргнам прво топот на А8, за да имам место на А8 со Да, ловец. Топот и онака му е местото на Ц8, прво топ Ц8, инаку најважното поле, нели, е полето Д5. Значи, кога имаме добра контрола на полето Д5, црната позиција е сосема добра. Да. И тоа благодарение на тој пешак на Ф5, кога ќе удриме ние Д5, значи ќе остане тој ловецот на Д3 слаба фигура. И ние ќе имаме слободен пешак и практично ние ќе нападнеме. Односно, многу карактеристично за сицилијанска одбрана, би додал, ќе одиме во контранапад. Добро. Тој игра топ на Ф3. Се извинувам, топ на Ф3. Сега, идејата на овој потез е најверојатно нешто да прави на кралево крило, но тоа мислам дека е предоцна, поради тоа што имам одма удар во центарот со потезот Д5. Тој зима на Ф6, го дава ловецот со коњот, ловец Ф6, е Д5, коњ зима на Д5, коњ Е4, дама на Е7. Сега, тој игра коњ зима на Ф6. Ова е стратешка грешка стратешка грешка е поради тоа што го дава јакиот коњ за послабиот ловец. Исто може, пак може нешто коњ А5 да одигра, што е исто подобар потез. Коњ зима на Ф6, открие напад. Топ Е3, топ Е3, топот на Д8. И сега веќе нема мотиви коњ на А5, поради тоа што имам ловец А8. Дама А1, се трга од линијата на топот и истовремено напаѓа на Е5, топот Ф на Е8. Бранам на Е5, топот на Д1. Зашто е црната позиција подобра? Прво, поради тоа што има јак ловец на Б7, што ја има најдолгата дијагонала. Има слободен пион. Многу силен централен. Да, многу силен централен пион. И така. Сега ја Белиот ловец е страшно ограничен на Д3. Да, да. И коњот на Б3 може да се каже. И коњот на Б3 може да се каже. И друго, црните полиња практично се во власт на црниот. Да. Добро. Сега играм скокач на Д5. Тој игра топ на Г3. Поради тоа што ако го стави на било кое друго поле, ќе играм коњ Ф4 и со темпо го бркам топот. Сега играм потез Е4, го напаѓам ловецот. Ловецот се враќа на Е2, дама Е5. И сега фактички со потезот Е4 ослободив јако поле на дамата на Е5, напаѓа на Б2, на Ф5 и така. Сега тој игра Ц4, потез кој што заслужува внимание. Но ја би рекол дека подобро би било да игра коњ D4, поради тоа што брани на F5 и ја покрива дијагоналата на B2 да брани, исто време може и после може да игра C3, да го зацврсти коњот. Но тој игра C4. Коњ зима на F4. Коњ F4, не. Коњ F4, да, CB, AB. Сега тој игра дама F1. Ја играм E3. Ја отварам јаката дијагонала на, ја отварам долгата дијагонала на ловецот. Сега тој игра коњ на C1. Најверојатно приметил дека коњот на B3 нема баш некоја многу, нема баш смисла и сака нешто коњ на C1 па на D3 да одигра, можеби. Затоа коњ на C1. Јас играм добар потез, топ на D2. Не смее да земе топ на D2, ќе земам со пион и виси ловецот на E2. Не може коњ на D3, поради тоа што ќе земам на D3 и имам И топ F2, претпоставувам. Да, претпоставувам, да. Има многу тактики во таа позиција. Се разбира. И исто напаѓам на B2, што тоа, и тој го брани со потезот B3. Ја играм топ на D8. Како што приметивте, овој пион долго време виси. Тој нема ни потреба да се зема. Да, тоа сакам да кажам. Нема баш потреба да се зема тој пион. Со секој потег ние само расте нашата иницијативата на црниот, тој цело време нешто напаѓа, што е поважно отколку едно пионче. Тој го трга топот на E1. И сега, после долго мислење, ја играм потез H5, кој што е финишен удар на партијата. Точно. И сега тоа го следи она правило кога сите фигури ќе завземат оптимални позиции, најчесто на крај доаѓаат пешаците да се доврши работата. Сега тој игра ловец на F3. Ја играм топ на F2. Одличен. Максимално му ја пасивизирам дамата. Дама G1. Сега играм H4. Темпо. Значи, на напад одговараш со напад. Топ на G4. Сега финишен удар, топ F3. Тактика која што добива партијата. Да, едноставна тактика. G зима на F3. Ловец зима на F3 шах. Топ на G2. Ловец зима на G2 и А тука H3 би било премногу, што без Да, мислам дека и тоа го гледав, ама после овој потез се Сакаше побрзо и дамата да му ја земеш и да предаде, да? После овој потез противникот се предаде, поради тоа што му земам дама за коњ на крај ќе испадне. Да сумираме, одлична партија со црни фигури во Најдорфова варијанта. Да. Значи, црниот ги распореди сите фигури многу еластично и од кога се определи структурата во центарот после потегот F5 и соодветниот одговор E5, практично белиот немаше никаква акција на кралското крило, црниот спроведе D5, што е идеално, и одеднаш неговите фигури дојдоа на одлични позиции, белиот помина во дефанзива, а ти со секој нареден потег само ја засилуваше својата позиција, оствари значителна предност, која што на крај доведе до материјална предност и до заслужена победа. И два пати можеше да одигра коњ на А5, да му го земе ловецот. Тоа му беше единствена шанса да направи нешто. Ама друг пат нема да дозволиме коњ А5. Да. Прва топ С8, за да имаме отстапници за тој силен ловец. Тоа ми беше единствена грешка по моје. Добро, благодарам за овој коментар. Верувам дека ти е овој прв ваков коментар на јавен настап, би рекол, на медиум и посакувам, значи, и секој нареден да покажуваш уште многу убави партии кои што ќе ги имаш во својата кариера, која што, значи, допрва и се развива поради твојата возраст. Ти благодарам уште еднаш. Благодарам и на вам. Видовме две интересни партии, малку различни по својот карактер. Тие го покажа на некој начин профилот на двајцата наши млади шампиони, Андреј Калин и Антон Златков. Но првенството веќе е зад нас. Ние постигнавме својата цел, станавме шампиони на Македонија. Но како продолжуваат шаховските активности? Што ни претстои сега, Андреј, во блиска иднина? Па, сега ни претстои, сега за мене, поконкретно, ми претстои Европското онлайн првенство до 12 години. Кога треба да се одржи тоа првенство? Тоа треба да се одржи од 18 до 20 септември. Значи, брзо ќе биде тоа. Па да. Ќе има ли подготовки? Какви подготовки ќе има? Па, сега се игра на друго темпо, на рапид темпо, да? Да, сега се игра на забрзано темпо, така да може ќе, мислам, може ќе има некои подготовки, нешто задачи, партии побрзо потезни. Па и треба да има, и малку да се вежба на тоа темпо, затоа што сега ќе треба побрзо да се игра и ќе треба да се игра онлайн. Играш ли ти на Личес и на Лическом партии, да речем, слободни, пријателски, чисто тренинг партии? Партии некогаш, повеќе решавам задачи на интернет. И исто така тоа што Орце ми дава. Наставникот Орце, да? Да. Добро, а каде решаваш задачки, на Личес или на Ческом? На Лическом. Колку имаш рейтинг? Некој 1900, 2000. Околу 2000 си? Да. Добар си, добро. Антон Златков, ти? Па, јас... Чекајте се, тебе ќе те прашам, до колку години се играат сега овие онлайн европски првенства во забрзано темпо? Мислам дека исти ќе бидат категориите, како да 8, 10, 12, 14 и така натаму. Во сите категории ќе играат или најмалите нема да играат? Најверојатно е така, мислам. Добро, ти сега за твојата група до 14 години? 14 години. Не сум видел нешто баш конкретно како ќе се одржува, но... Ти си така стабилен, темелен играч, сакаш да размислиш. Сега ова е рапид темпо. Ќе треба малце специфични подготовки? Па, не знам, мислам дека... Може би некоја тренинг партија или нешто? Играм на интернет. А, играш рапид на интернет, да? Да. Добро. Така да. Оптимист си, така? Да. Таблата исто така добро ја гледаш во таа димензија на компјутер како и на маса? Да. Добро, значи ви посакувам многу успех, дечки. Да? Фала. Ајде, па да дојдете пак да ве викнам во емисија со забележителни резултати на европска сцена, да? Да. Добро, ви благодарам што бевте со мене. Баш имаме одлична емисија денес. Со двајца млади шампиони, прва ваква емисија, први гости. Фала. Само напред. Поздрав. Фала. Почитувани слушатели, дојде време да одјавам нашиот шаховски коментар, нашата емисија Шах со Љубиша Андоровски. Денес беше многу возбудливо. Возбудливо беше затоа што бев во друштво со двајца наши млади шампиони, Калин Андреј и Антон Златков, шампиони до 12, соодветно до 14 годишна возраст. Видовме дел од нивното творештво, од партиите што беа играни на првенството на Македонија за млади, првенство кое што се играше не онлайн, туку во живо. Патем турнирот беше одлично организиран. Беше многу возбудливо. Ми беше многу пријатно со нив. И тоа беше прв коментар, шаховски коментар од ваков вид со гости, би рекол млади, но еминентни гости, и тоа е практично најава за оваа емисија која што ќе ја збогатуваме и во наредните емисии или во дел од нив со други гости кои што играат шах, кои што се околу шахот и така натаму. Мене ми останува уште да се одјавам, да ве поздравам. Играјте шах, сакајте шах, уживајте во шахот и бидете со нас и во следната емисија.